Годинашното издание на фестивалот на нова музика „Здраво млади 8“ е со двојно зголемена посетеност од претходните изданија. Од МКЦ наведуваат дека осмото издание на фестивалот покажа дека Скопје има капацитет и желба и за многу повеќе. 12-часовната програма, распослана на неколку сцени пред и во МКЦ, ведрата насмеана и разиграна публика, меѓу која и голем број странски гости, дојдена во Скопје специјално за фестивалот, го потврдуваат сето тоа. Фестивалската програма започна со најновото музичко сценско освежување на домашната театарска сцена, рап мјузиклот „Црнила ремикс“ во режија на Јордан Симонов, а продукција на МКЦ. „Здраво млади“ оваа година се потруди да ги донесе на концертно уживање и најмладите, креирајќи посебна јуниор програма со концерт на 5 плюс бенд. Фестивалот оваа година оствари рекордна посетеност со околу 5000 посетители, а како никогаш претходно доминираа млади лица, наведуваат од МКЦ.